Денес присуствувам на покана од колегите афористичари, Несенската школа на млади афористичари, во организација на Дом за деца и млади, Благој Мучето. Задоволство ми е што присуствував на овој час, на оваа школа за млади афористичари. Меѓу другото обработивме неколку техники на создавање на афоризмот. Една афористична биографија моја им прочитав и разговаравме на тема афоризм, создавање на афоризмот, како јас гледам на создавањето на афоризмот, како јас го создавам и прашања кои ги поставија слушателите на школата. Инаку, ова е интересна работа, се случува прв пат во Македонија како школа на афористичари. Мене лично ми представува нели, радост и задоволство и да се работи со млади е пред се радост, а нив исто им така треба да им представува чест и задоволство што ја посетуваат оваа школа и што е меѓу нив сме и ние афористичарите. За жал интерес меѓу младите не гледаме голем. А овде во Струмица има традиција афоризмот и таа струмичка афористична па школа да ја речам од Урдин до Ацо Георгиев трае и денес ја има еве и ова е производ на нивниот ентузијазам да речам. Инаку јас сум од Велес, таму нема интерес меѓу младите, а има интерес да ги слушнат. Зборуваме за интерес за пишување. Значи, ова е пак така, да кажам, за поздравување, за секој поздрав.